Уште едно големо признание за Делчевскиот ракомет. Со постигнати 139 погодоци на одиграни 13 надпревари, ракометарот Гоце Георгиевски, инаку член на ракометниот клуб Делчево, е прогласен за најдобар стрелец во машката младинска лига на Македонија. Оваа година одигравме 13 надпревари во машка младинска лига. На тие 13 надпревари постигнав вкупно 139 погодоци. Со тие голови ме прогласија за најдобар стрелец. Сакам да упатам благодарност до мојата екипа, до моите соиграчи и секако до моите тренери Горан Велков и Гоце Стојловски. Ова признание, како што вели Георгиевски, е заедничко и подеднакво им припаѓа и на неговите врсници од екипата, бидејќи наградата, како што вели тој, е плод на колективната игра на екипата. Најмногу колективноста, екипата го исфрли поединецот на сцена, а без нивна помош нема да го имав ова признание. Ова е плотна колективна игра. Иако Георгиевски е скромен, сепак ова признание ќе значи и отворање на вратите за негов настап во далеку пореномирани екипи. Очекуваш ли сега со ова некои понуди од поголеми клубови? Па веќе има нешто, но ќе видиме, ќе размислиме што и како, ќе одлучиме на крај каде и кога. Неговиот апел до помладите кои имаат предиспозиции кон спорт е да спортуваат, бидејќи само така се доаѓа до успехот. Да почнат да се занимаваат со спорт. Ако не се проногиат во ракометот, важно нека се бават со некој спорт, па на крај може да ќе имаат некој успех. Успехот само по себе е потврда за одличната работа во ракометниот клуб Делчево, кој во втората година од формирањето на машкиот ракометен тим веќе исфрли на површина ракометар од врвен калибар, ракометар кој сигурно чекори кон уште поголеми успеси кои доправа го очекуваат.